Почитувани, за 2,5 години направивме пресврт на подобро. Покажавме дека знаеме и можеме да работиме чесно, одговорно и во интерес на граѓаните. Направивме многу, но можеме уште повеќе и уште подобро. Нашата понуда носи нова македонска развојна економија која обезбедува повеќе инвестиции, отворање на нови работни места и повисоки плати. До крајот на мандатот ќе ја вратиме нашата економија на солиден и одржлив раст од 4%. Износ на странски инвестиции од најмалку 1 милијарда евра за 4 години, засновани на иновации, висок степен на финализација на производи и услуги и одржливост на бизнисите. 2,2 милијарди евра јавни инвестиции и 1,2 милијарди евра директни приватни инвестиции. 600 милиони евра поддршка за домашни и странски инвестиции. Невработеноста ќе ја намалиме 3% годишно до едноцифрена стапка на невработеност на крајот на мандатот. Разликата е јасна. Од една страна е концептот на СДСМ и парите кај граѓаните, а од друга страна е ВМРО-ДПМНЕ која ги краде парите на граѓаните. На 15 јули граѓаните ќе одберат парите да завршуваат во нивните буџети, а не во Белиот дворец. На 15 јули, заедно со вас, заедно, ние граѓаните, можеме уште повеќе и уште подобро.